Пред точно 10 дена, пронајдените на улица Пари во Штип сѐ уште си го чекаат сопственикот, а јавниот повик дека парите се кај чесен наоѓач и се на сигурно место не беше доволен за убав крај на чесната приказна. Парите се евидентирани со записник и се чека во законски утврдениот рок лицето кое ги изгубило да се пријави. Идентификацијата на сопственоста ќе се утврди со потврда на точно пронајдената сума пари. Велат од СВР Штип. Но што доколку сопственикот на парите не се пријави во одреден рок? Во законот не е прецизирано точно во колкав период сопственикот треба да се пријави и да ја докаже сопственоста. Оттука целиот случај веројатно ќе се оддолжи, а може парите и засекогаш да останат во полициската каса. Објаснуваат еминентни правници за ТВ Стар, но анонимноста на сопственикот и недоречениот закон во вакви случаи може да се надминат на едноставен начин. Овие машини паметат сѐ и тоа се дел од електронската база на секоја банка. Бидејќи изгубената сума се знае точно исто како приближното време на вадењето на парите, потребно е само банките да направат персонална идентификација на лицето. Но за сето ова да се реализира, треба да се има добра волја или службена задача. Посебна мистерија во целиот случај нема.